нема голема смисла да купуваме производи кои што знаеме дека се штетни и може и во друга ситуација добро да луѓето и не ги конзумираат. Зборуваме за конзервирана храна. Зборуваме за некои паштети, зборуваме за замрзната храна која што ги изгубила своите нутритивни вредности. Тоа нема голема смисла во ситуацијата. Што е тоа што ни треба да го земеме, зборувам од хранава. Значи, де факто ни треба овошје. Да. И зеленчук. Може би периодов не е најидеален, затоа што новата, да речам, сезона на наше производство се уште не е започната. Меѓутоа, имаме се уште јужно овошје кое што е корисно во периодов. Пред се споруваме за портокали, за киви, мандарини и така натака. Имаме банани кои што се важни заради Б витамините. Mm-hmm. Тоа се работи кои што можат за една недела да се набават. Нема да биде преголем проблем. Зеленчук исто така, и тоа некој кој што ќе ни даде и калориска, меѓутоа и протеинска вредност. Пред се мислиме тука на граф, грашок, леќа и така натака, кои што на вистина ќе ни помогнат да добиеме сила во овој период, нормално и останати морков, кој што е многу важен из целата година, кој има и така натака.